На жителите од штипската населба Баби сѐ им е далеку и скапо и бараат општината да им изгради пазар. Дали населба Баби има потреба од пазар? Има, има, има. Се обавезно треба, треба ни пазар, голема населба. Треба ни пазар, обавезно. Па сигурно да треба. Како вас ќе ви помогне тоа што ќе има тука пазар? Па нема да одиме у градот за зеленчуци, за такви работи. Има потреба. Има потреба, населбата е голема. Само каде ќе лоцирате, не знам. Како не? Обавезно, населбата е голема. И си треба пазар, треба си продавници, треба си аптека. И едно време имаме и банка, ама затворија ни ја банка. Од Баби до градскиот пазар има 3 километри и не сите имаат време и пари да пазарат таму. Колку вас ве кошта одењето на пазар? Па на пазарот не е многу скапо, ама со такси е по 150. Рачунај 100 динара, 200 динара, така на, а автобусот е поевтин, а колата, бензин, поскапо е. Но 300 денара дадеме за такси од двата правца. Е, јас со кола одам, да ти кажам право, не знам. Од општина Штип за ова барање велат: Во рамки на програмата на општина Штип и буџетот со кој што се распределуваат средства, а согласно потребите на жителите на населба Баби, е предвидено поставување на урбана опрема и поставување на соодветна содржина, која што ќе овозможи функционирање на еден мини пазар на локација утврдена согласно програмата за поставување на урбана опрема. Очекувам веќе во наредните месеци да се избере најповолен понудувач кој што ќе го создаде ова како содржина и како можност, пред се жителите на населба Баби кои што се оддалечени од градскиот пазар, да можат своите секојдневни потреби, потребата од раноградинарски, од земјоделски производи, да ја стекнат во самата населба. Населбата Баби има помеѓу 5 и 6 илјади жители, но добар дел од нив имаат сериозни години кои не им дозволуваат користење на градскиот превоз.